Четиригодишно дете е меѓу тешко повредените во синоќешната сообраќајка кај Облешево. Станува збор за судир кој се случил нешто по 17 часот, кога на автобус на компанијата Берово Транс налетал автомобил со винички таблици, кој освен што создаде застој на сообраќајот на патниот правец Штип – Кочани, во болница однесе три лица. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил возачот на патничкото моторно возило, едно четиригодишно детенце, 39-годишен сопатник, додека 23-годишна сопатничка се здобила со полесни повреди и истата е пуштена на домашно лекување. Останатите повредени во несреќата се хоспитализирани. Четиригодишното дете и 39-годишниот сопатник се примени во клиничката болница во Штип, а возачот е префрлен на клиниките во Скопје. На тоа како дошло до несреќата работат кочанската полиција и јавен обвинител. Во меѓувреме, СВР Штип спровел засилена акциска контрола на возачи кои ја надминуваат пропишаната брзина. Од извршената контрола, 157 возачи ја пречекориле брзината на движење во населено место, додека 81 возач надвор од населено место. Санкционирани се вкупно 238 возачи кои што го сториле овој прекршок, што укажува на фактот дека дел од возачите не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Бидејќи токму пречекорувањето на дозволената брзина е една од најчестите причини за сообраќајни несреќи, СВР Штип и понатаму ќе продолжи со засилени контроли со цел намалување на бројот на сообраќајни незгоди.